Теми за оние кои што не учествуваат во време. Така што проследете кој се доби награда оваа недела. Добро дојдовте во седмото коло од извлекувањето на наградната игра Летна фешта, во која што доделуваме 40 награди, од кои што вечерва во ексклузив извлекуваме 8, а останатите 32 можете да ги прочитате во утрешниот број на Време. За регуларноста на извлекувањето ќе се погрижи и тука се трите прекрасни девојки од представнички на Време, така што јас една од нив ќе замолам да дојде и да ми помогне не околу излекувањето во овие шарени пликови, Бубе Повели, ајде, најблиску си, и да ги извлечеме 8-те награди за вечерва. Ајде, ке почвам јас со ваучер од 5000 денари. Ете, конечно, јас некого да усреќам. Сте некако стојам во позадина на излекувањава. Еве, можеш да го покажеш. Мислам дека е се во ред. 6 купони на број треба да се така. Да. Тања Стојановска од Скопје. 1, 2, 3, 4, 5, во ред. И тоа е 6. Супер. Ова оди кај вас, така. Следната награда е патики рулерки. Да не ги скинам само купоните. Да не, уште таме. Ја слободно покажи го. Мимоза Николова од Велес. Патики ролерки. Убаво ќе дојдат за возење ова лето. Ваучер од Кара. Ајде оваа страна да фатам малку. Ваучер од Кара, се надевам дека е девојка. Или некој... А, не. Сепак не. Делчо Тенчевски од Скопје. Убива ваучер од Кара. Веројатно ќе го подари на својата девојка или жена. Или може би на својата сестра. Јас многу сакам кога добивам подароци од брат ми. Следната награда е викенд во Охрид во Хотел Парк. Така, жири комисија. Да видиме кој е добитникот на викенд во Охрид. Викендов најавија од Ајден Метео дека ќе биде исклучително топол. Жежок, ако не е ништо друго. Гоце Илов од Валандово ќе ужива на охридските плажи. Честитки за наградата, Гоце. Убаво ќе ви дојде еден викенд во Охрид. Продолжуваме понатаму со ваучер од LDB фармерки. Во шарено пликче, летно. Веројатно се познале кои се. Ама ова е некако залепено многу. Ајде. Ето што морам да го оштетам вака. Ева да не... Повели. Кажи го. Сандра Лазарова од Свети Никој. Точно 6 купони. Честитки до Сандра за LDB. Козметички салон е следната награда. Услуги во козметичкиот салон. Некој ќе се разубави летово пред одење на одмор. Тој ќе ужива во услугите на козметичките салони. Овака. Милка Јанчева. Веројатно од Скопје. Да, од Скопје. Милка Јанчева, само да видам дали се сите купони на број, така, 6 купони. Бубе, помогни ми. Апарати за домакинството, следната награда која што ќе извлечам. Тоа е седмата награда.
така најнежно ги изведам, повели. Любинка Спироска од Охрид. Таман пред да го извлекуваме викендот во Охрид, вториот викенд во Охрид, доделивме награда во Охрид. Значи, тоа е апарати за домакинството. И осмата награда, уште еден викенд во Охрид, во хотелот Пела. Да видиме кој е вториот патник за Охрид. Повелим. Е, овде е малку проблематично. Ненад билетина од Струга. Честитки сепак, ама се надевам дека убаво ќе ви дојде викендот во Охрид, па малку надвор од дома нема да е проблем. Останатите 32 добитници на наградите од Време од летната фешта ќе ги прочитате во утрешниот број на Време, па вие понатаму продолжете да собирате по 6 купони од весникот Време и секако да учествувате во оваа наградна игра и да учествувате во трката за добивање на прекрасната Шкода Октавија. Одиме во студиото, Ненад. Да.